Прв настан во рамките на денешниот ден во склоп на гроздоберските празнувања, утрина во 9 часот, беше собирот и ревијалното возење на тиквешките точакджии. Тие се собраа пред црквата Света Петка, од каде вкупно 81 велосипедист тргна кон браната Моклиште, каде имаа мал одмор, а потоа се вратија на градскиот площад. Меѓу тие 81 велосипедист имаше луѓе од разни старосни генерации и разни полови, но најбитно беше дружењето. Еве што пред тргнувањето ни изјавија Драги Јованов, Лазар Трајков и Живко Гурев. Значи, по повод манифестацијата Тиквешки гроздобер, веќе втора година поред, Сдруженијето Тиквешки точарджи организира една, како да кажем така, рекреативна тура до Моклиште и назад, чисто заради на спортот, здравиот живот и дружбата. Ова година, како што реков, е втора година поред, со помош на подпомогната, значи, спонсорство на нашите пријатели Кожувчанка и господинот Митко Јанчев, ќе се потрудиме, значи, да организираме што подобро можеме од страна на безбедноста, со помош на полицијата и пред се со голема помош на сите членови на Тиквешки точакџи, како би било ова организација, значи, настан за паметење. За учество не е потребно да имаш некои ограничување во однос на годините и староста, односно возраста. Повикани се сите од најрана младост до секој до возраст до колку што може. Значи, сите млади учесници кои што се малолетни, нивните родители мораат да потпишат изјава за учество заради безбедност и сигурност во изведувањето на самата тура. А турата е замислена да биде од рекреативен карактер, како што каже и Драги Јованов. Значи, слободно возење, без надпреварувачки дух, да дадеме и ние еден придонес кон Тиквешкиот гроздобер 2016, како тура, Моклишка тура, и да го збогатиме рекреативниот живот во градот, да покажеме дека сакаме да се дружиме, сакаме да учествуваме, да бидеме во природа и да покажеме еден здрав, хуман дух на дружба и на спортско живење. Она што нашиот ентузијазам, нашата љубов кон дружењето, кон спортот, кон велосипедизмот и таа позитивна енергија до сега ја препознаа многу луѓе и се повеќе и повеќе се приклучуваат кон овој спорт, кон дружењето, кон одењето во природа, престојот во природа. Се надевам дека се повеќе и повеќе ќе биде во експанзија овој спорт во нашиот град во Кавадарци. Дали тоа значи дека ќе се задржите сега на Моклиште или само ќе пристигнете и веднаш ќе се вратите? Мала пауза, значи во ресторанот Моклиште ќе имаме мала освежување, мала закуска за сите учесници, повеќе е да се дружиме и потоа се враќаме назад во Кавадарци. По враќањето на градскиот площад, овие рекреативци на две тркала се дружеа со своите пријатели кои исто така во Кавадарци пристигнаа на две тркала, но беа моторизирани. Стотина моторџи, традиционално на секој гроздобер, доаѓаат во Кавадарци, се дружат, ги посетија тезгите, кафулињата и скарите, се освежија и одморија, но најважно од се е честа што им ја направија на кавадарчани на овој нивен празник. Секоја чест, капа долу момци и респект.